Возниот парк на Истар со одговорен третман. Се гради модерна сервисна гаража во кругот на претпријатието, каде наскоро ќе бидат сместени сите возила. Освен гаражен простор, во склоп на објектот ќе има и модерна работилница, каде ќе се вршат сите евентуални дефекти на возилата. Оваа гаража ќе служи за поправка на возилата, односно досега немавме услови, тоа го правевме на оставени на атмосферските услови. Оваа гаража ќе биде една од најмодерните гаражи, автомеханичарски гаражи во Источна Македонија, која ќе содржи посебни туш кабини, ќе содржи посебен тоалет, ќе содржи посебна просторија за пресоблекување на самите возачи и мајстори. Освен подобри услови за работа, сервисната гаража ќе им го продолжи векот на возилата. Со нив Истар имаше голем проблем, особено во текот на зимскиот период, кога тие стоеа на отворено. Со изградба и на другите гаражи во продолжение на оваа гаража ќе се продолжи и векот на самите возила со кои го исфрламе сметот, непречено до самите граѓани, исто да го правиме и во зимскиот период. Саше, секој Боже. Во моментов, Истар располага со 40 возила, а наскоро возниот парк ќе биде збогатен. Планираме да направиме еден компактор за депонијата. Значи, тоа е возило за чистење на депонијата и со самото чистење ја набива самата депонија, со тоа што самите возила можат да одат многу до крајот да кипат, а ќе се намали времето за чистење на депонијата. За сите овие градежни активности Истар одвои пари од сопствениот буџет. Работилниците и гаражите, претпријатието го чинат околу 20.000 евра.